Така велат од Центарот за управување со кризи, дека состојбата се нормализира и дека водостојот на реките се намалува. Но јас морам да забележам дека денеска вторпат доаѓам на ново место во Центарот на градот покрај Вардар на овој времен паркинг плац. Утро во околу 10 часот нивото на Вардар беше најмалку за едно, може би и 2 метра подалеку од местото каде што сега се наоѓам. Иако Центарот за управување на кризи велат дека утро во Велес, Вардар во Велес го достигнал својот максимум, сепак најавија дека во текот на денот е можно зголемување на водостојот, но, како што и ти кажа, смируваат и велат дека работата, ситуацијата е под контрола. Но да почнеме од почеток. Утро врнежите престана, а со тоа се намали и притисокот врз истекувањето на реките, но водениот бран сега се префрла во средниот и долниот тек на текот на реките. Од Центарот за управување со кризи велат дека сите водостои во државата се зголемени и има можност за изливање на реките, но тие се локални и не се очекува да предизвикаат поголеми штети. Најкритично беше во Кумановскиот регион и во районот на Крива Паланка и Старо на Горичане, каде што се излеа реката Пчиња и поплави земјоделски површини и викенд кучи. Таму општински комисии денеска веќе излегоа и направија проценка и записници за направените штети, но денеска не се забележани никакви штети. Во Скопје во текот на ноќта водостојот на Вардар се намали, а како што рековме и во Велес, според Центарот за управување на кризи, Вардар го достигнал својот максимум, иако мојата забелешка е дека вечерва е достигнат максимумот на Вардар во Велес. Дополнителна контрола прават на нивото на реката, прават и акумулациите на хидроцентралите во горниот тек на реката и од тоа многу зависи дали реките ќе имаат висок или понизок водостој. Вардар е многу висок кај Јагуновци и на одредени места има излевање на коритото, излеани на некои делови во Полошката котлина, но без поголеми материјални штети по земјоделските посеви. Од Центарот велат дека во текот на денот водостоите во тој дел на Вардар веќе почнале да се намалуваат. Во Битолскиот регион реката Драгор, која минатите денови се излеа на неколку места, денеска е веќе во опаѓање. Од Центарот велат дека состојбата во Пелагонискиот регион се следи и засега и таму нема поголеми проблеми со поплави. Во районот на Струмица, Воландово и Гевгелија не се забележани поголеми излевања на реките, а според прогнозите денови веќе има и дополнително заладување, а кон крајот на неделата и врнежи од снег, па затоа Центарот за управување со кризи велат дека се очекува нагло намалување на водостоите на реките поради студеното време. Сепак и покри тоа што дождот направи минимални штети, тој е добре дојден. Зошто? Да слушнеме од изјавата на Марија Милева од Центарот за управување со кризи. Овие врнежи се добре дојдени за земјоделските култури, како и за снабдувањето со вода во акумулациите, кои во изминатиот период беа на најниско ниво, кое нешто пак предизвикало од друга страна недостаток на вода за пиење и наводнување на пролетните култури кои веќе земјоделците ги имаат засадено. Би сакала да апелирам дека нема место од паника. Ние сме имали поголеми поплави на територијата на државата, значи ова се вообичаени врнежи поплавувања за овој период од годината. Значи, да не се креваат по големи паники, се е под контрола единица на локалната самоуправа, јавните комунални предпријатија и останатите, значи, субјекти како на државно, така и на локално ниво, се подготвени за справување со ова. Нема потреба, значи, од понатамошни мерки дополнителни. Се е под контрола, состојбата се следи за било какви промени во текот на временската состојба. Управата за хидрометеоролошки работи застава редовни и ворени информации, така да преку електронските медиуми населението навремено ќе биде известено за сите состојби. Во делот поплавените региони, како во Тетовскиот, Битолскиот и Струшкиот, заради врнежите дојде и до заматување на водата, изворите на водата за пиење и таму се препорачува да водата или се преврива или се пие флаширана вода. Надлежните велат дека сите патни правци во земјава се проводни, освен некои помали рурални патни правци каде има излевање водата или ситни одрони, и понатаму останува предупредувањето да нема движење покрај
големите реки, но и во каньоните каде се можни и одрони. Ние остануваме понатаму да ја следиме состојбата со водостоите на реките во земјава.